Утрени Скочани ќе продефилираат над 300 мотоциклисти од целата држава, а домакин ќе им биде мотоклубот Желки од нашиот град. 29-тото меѓународно моторели Македонија независно се организира по повод 8 септември, денот на независноста на Република Северна Македонија, и традиционално се одржува секоја година. Годинава се очекува релито да собере ограничен број моторџии помеѓу 300 до 350, кои на 4 септември ќе тргнат од Скопје, и по тридневна авантура на 6 септември повторно ќе се вратат во Скопје на завршната церемонија. Во првата етапа е предвидено да се вози низ источниот дел на државата, а ноќевањето и забавата се закажани во Дојран. Втората ќе возат низ централниот дел на државата, за да ноќеваат во најпознатиот туристички центар Охрид. Во завршната етапа мотокараванот ќе прошета Западна Македонија, а завршницата е предвидена во Скопје. Од мотоклубот Желки најавуваат вистинска атракција за љубителите на адреналинските љубимци на две тркала, кој пред се ги привлече помладите генерации. Кучанските Желки се првиот регистриран мотоклуб во источниот дел на државата и како таков ќе им го укаже своето гостопримство на учесниците во моторелито со обезбедена храна и пијалоци за освежување.